Само што започна второто полувреме од преворот помеѓу екипите на Врегалница и Детонит. 40-та секунда. Фаул за екипата на Детонит, дали судијата Спири Ристов, Арсов поточно. Во првото полувреме по неколку шанси на двете страни. Топка изфрлена од самата гол линија за која домакините сметаа дека е гол. Гостите исто имаат на почеток по постигнато гол од корнер кој беше постигнат со фаул. Така што резултатот останува 0:0. Двете екипи влегуваат со почетниот резултат во второто полувреме. Судир помеѓу два играчи. Овој судир, судијата го изрека како фаул за Детонит. Можност да нафрлат во петерецот на Атанасовски гостите од Рабавиш, Лиманов е топката. Нафрлена топка, силна топка кон и погодок. Скоро истата позиција од каде што Врегалница може би постигна гол. Гостите водат во Делчево со 1:0. При еден судир, значи на двајца играчи, судијата реши да досуди фаул и го искористија за прекрасно да центрира и потешно да шутира во голот. 1:0 за гостите од Радовиш. На самиот старт на второто полувреме, 48 минут. Но добро е што голот паѓа на почетокот на второто полувреме, што значи ке гледаме добар фудбал понатаму. Ратков. Топка кон Денковски. Денковски до Илиев, Илиев до Георгиев. Да видиме дали има двојно пребивање, спасува од аут. Георгиев оди напред. Не успеа да ја додаде до Пешовски. Лиманов. Стрелец. Аут. Марковски е испробал аут. При тоа на повреда се жали Лиманов. Овде пред нас беше. Може би беше изгазнат, но подготвува жолт картон Арсов. Жолт картон за Манасиев, кој ќе се извини за овој старт. Подадена рака кон Лиманов, еден од највозрастните во екипата на Радовиш. Ќе мора посериозно да пристапат кон играта домашните фудбалери, доколку сакаат да изборат поволен резултат од овој натпревар. Продолжува играта број 15, Рунчевски. Топка кон Лиманов. Пешовски, да видиме. Аут. Го бараше Георгиев таму на десната страна. Аутот. Обичајано го изведува Денковски.
Денковски кон Пешовски. Пешовски кон Ратков. Манасиев да видиме дали ќе префрла на другата страна кон Филиповски. Така е, добро уфрлена топка. Филиповски, дали ќе нафрли? Борковиќ овде во обид да стигне до топката, не успева. Обид за контра сега на гостите. Одморени се разиграа фудбалерите на двете екипи. Детонит по-добро го започна на преврот. Офсет. Убав опит на Лиманов да го продига своят съиграч от левата страна, но при това имаше офсет. Анастасовски и Марковски продължуват с акцията. Исто невечено нищо не е загубено за двете екипи за челната позиция. Ако Турново им диша во врат, заедно с Овчеполи имаат 4 бода по-малко. Подобна такова разлика, заради која е на првото место екипата на Детонит, е създадена на преварот со Спартман и кој го добија со 11-0. Спасува овде со број 12 Асанов, упатува центар шут кон Левков беше тоа, или Николов, но топката побрза. А делчевци продолжуваат со напад преку Филиповски и Манасиев. 1-0 Детонит води во 47-та минута со голот на Лиманов. Денковски. Пешевски. Пешевски конели да видиме овој. Лошо да даде топка до голманот кој ја испрла ваут најверојатно. Така е. Мал пресинг на Брегалница по примениот гол. Спластна атмосферата. Поздрав до Тони Симоновски, кој прашува кој води. 0-1, значи на почетокот постигнаа гостите гол. Обид на Пешовски, но беше тоа на 5-6 метри од голот на Ивановски. Рака вели судијата, ама не се дека играл со рака. Рака овде имаше играч со број 9, така. Денковски до Јоргиев, овој до Манасиев. Ќе го бара таму Филиповски на другата страна. Што ми е со рака намерна. Жолт и црвен картон за играчот со број 14 Левков. Мало олеснување за домашниот тим. Предходно имаше жолт картон, ова е намерна игра со рака окарактеризирана и гостите од Радовиш. До крајот ќе играат со играч помалку. Имаат водство, но има и доста да се игра во второто полувреме за домакините да имаат можност да посвртат резултатот во своја корист. Впрочем, затоа се игра фудбал. Полека го напушта теренот од другата страна. Исклучениот Левков не се лутеше, знаеше дека намерно играл. Продолжува играта Манасиев кон Радков. Радков во 16-метникот таму кон Пешовски и Лиевсе напред. Како фаул карактеризира овој контакт од Денковски. Повиран со број 12 Асанов. Лиманов стрелецот на голот додава таму до фудбалерот со број 5 Антонов. Акцијата оди од левата страна. Топка упатена кон фудбалерот со број 10 Спасов. Филиповски и Анастасовски комбинираат.
Топка пак кон Филиповски. Малко смешна ситуация. Да се надяваме дека не е повреден футболист, но... Како да имаат инструкция во второто полувреме. Това бара мој впечаток, не може да биде така. Да ја одолжуваат играта, но како да ја станува футболерот, играта продолжува, го добива оно што го бараш фаул. Прокупата на напред кон Коцески, аут. Филиповски сврлава аут. За Детони 1:0, за гостите Радовиш. Со гол постигнат во 47-та минута, Лиманов од слободен удар. По исклучувањето сега замена кај гостите со број 6 ќе влезе Адемов, Сердар Адемов, а излегува Становевски, поранешниот играч на бегалница. Атанасовски, иако незгодно пада на топка, ја прифаќа. Топка кон Анастасовски. Филиповски. Георгиев, долу го има Денковски, дали ги се обиде напред кон него или кон Илиев. И двајцата се таму напред. Имаше овде контакт, вели судијата за фаул. Протестира гостинскиот фудбалер. Но судиската е последна. Побегна се чини за малку, за момент Денковски. Го обезбеди контактот кој го бараше. Обид сега, речи се на истата позиција како во првото полувреме Пешовски да нафрли во голот. Тогаш од гол линија да исправи на играчите на Детонит. Испречи водство. Иако протестира домакините и бара да се призна погодокот, сепак остана тогаш 0-0. Пешовски. Шутира Пешовски. Фаул вели судијата за голманот, бил фаулиран. Добива фаул Ивановски. Инаку добар обид на Пешовски. Се подготвува да влезе во игра Дилан Петровски. Да видиме дали ќе донесе освежување оваа измена. Да подсетиме дека Детонит игра со играч помалку. Во второто полувреме поради два жолти картони. Еден од играчите ја напушти играта. Ева најавената измена. Излегува Георгиев, влегува Дилан Петровски. Честитки за Филип Георгиев за овој. Одличен зона, одлична игра во првото и на почетокот на второто полувреме. Корнер за гостите Радовиш. Рунчевски таму се упатува да го изведе. Или поточно тоа е нововрзениот Ибримов. Атанасовски сигурен, при тоа фаулиран. Бара голманот Ивановски да се вратат назад неговите фудбалери. Нема фаул вели овде судијата, продолжува играта. Исфрлава од коректно Ибримов. Ибримов.
Борковиќ коректно ја враќа топката. Продолжува нападот од половината на Бетонит. Лиманов, да видиме дека му ја одземе. Много везен од Петровски не успева. Побрз овде Атанасовски од Борелец у Бројке. Без фал вал за Бегалница. Денковски до Марковски. Ово е до Настасовски, малко ризично. Топка кон Манасиев, се гради добро. Да видиме дали... Така е го бара Пешовски, кој патува кон Илиев. Да видиме дали ќе стигне прв до топката. Се прави простор, неа ги забележува добро. Пета до Пешовски, но не успева добра идеја. Марковски Валкс. Фау. Добиваат футболерите на Бегалница. Пешовски ќе мора да ја врати малко назад. 1:0 за Детонит. От 47-та минута со голот на Лиманов гостите водат. Радков. Анастасовски. Липовски овде во обид да го проигра Борковиќ, но далеко напред таму играчите на Детонит. Вао за Бегалница. Се чека на првата последна шанса за гол за домашните, кои играат со играч повеќе. Анастасовски до Филиповски. Петровски до Радков. Радков воби да го пронајде осамениот Борковиќ, но не успева. Браво, Антон, браво, ајде, ајде! Петровски Дилан. Топка кон Борковиќ. Добро нафрлена кон овој Пешовски, да видиме што ќе направи. Си бара простор. Упатена топка кон Илиев, но не се разбра најдобро. Знаела често да го спрати резултатот во своја корист тимот на Бегалница. Барем за сега на теренот не изгледа така. Марковски овде сигурно, кон Радков. Судијата вели дека имало и фаул при тоа. Пенал вели судијата, игра со рак. Ајде си
Пенал за екипата на Детонит. Видиме. Не успева Танасовски, 2-0 со играч помалку. Детонит победува со 2-0. Павлов, сигурен реализатор. Добро, честитки овде од својот стручен штаб. Број 21 Николов, поточно Глигор. Стрелаше прецизно. Продолжува играт. 25 минути од второто полувреме. 2:0 за гостите од Радовиш. Ратков. Петровски сега може да играат полупочта на футболите на Бегалница. 2:0 губат. Нема што да загубат и така. Овој меч полека. Како да го добиваат гостите, но се игра до 90-та минута. Останува да видиме што ќе се случи. Покупате на напред, тука е Марковски. Испродава аут. Малко како разочарано делуваат домашните по овие два погодоци на гостите. Но има време да се консолидираат. Лиманов ја прифаќа оваа топка, шутира. Прифаќа Атанасовски. Топка кон Филиповски. Греши. Не успеа да го казни. Ударот на Детонит, за водство 3-0, останува 2:0. Еден гол би ја вратил во Бегалница во игра за бодови, кој треба да се случи брзо, доколку сака тоа и да биде така домашните фудбалери. Ништо не е загубено. 70-та минута некаде. Миле Денковски во обид да биде побрз од фудбалерот со број 6. Адемов, топка за Бегалница. Илиев кон Пешовски. Сега малку предолго се долго влекува оваа игра. Подготвен и жолт картон. Токму за долго влекување. Продолжува играта, кај што застана топката кај Пешовски. Влегува во игра со број 3 кај гостите Јованов на местото на фаулираниот повреден Рунчевски. Пешовски. Марковски, Пешовски.
Топка кон Борковиќ. Анастасовски. Топка кон Јованов. Поуспешен Манасиев. Филиповски. Борковиќ. Собој делат кај домашната екипа ќе влезе фудбалерот Бојан Петровски. Собој 20 Лего Пешовски. Видиме овие две измени. Дали ќе донесат освежување во редовите на Драгоница. Ај, Майк. Дилан Петровски, кон Манасиев. Лоша упатена топка кон Манасиев, фаул за Детонит. За сите они кои подоста се вклучија. Екипата од Радовиќ има водство од 2:0 и играч помалку. Головите постигнати во второто полувреме. Топка за Драгоница, Анастасовски. До Манасиев. На левата страна Словен Денковски, надалеко е тоа од Манасиев. Топка десно кон Филиповски. Овој кон Борковиќ, дали ќе ја прифати. Изнудува корнер. Еве можност по подолго време да видиме нешто посериозно кон голот на Ивановски. Во првото полувреме еден конкретен удар во околот на голот кој од гол линијата е извадил еден од играчите на Детонит. При резултат 0:0. Видиме што ќе се случи по овој корнер. Убаво нафрлена нов висока топка кон Илиев. Кој завршува во голаут. Марковски за топката. Така е кон Петровски. Радков, да видим што ќе направи. Продолжува играта Филиповски до Петровски Диван. Пак до Филиповски. Назад сакаше да го проигра Анастасовски, но греши и тоа возможува контранапад на гостите од Радовиќ. Се чини да дека ќе ја одземе оваа топка Петровски, продолжува играта. Имаше овој фаул. Анастасовски. Напред кон Филиповски. Да видиме, овој ќе го бара Борковиќ. Така е. Прифаќа Борковиќ. Таму повторно Филиповски, дали ќе нафрли? Така е, нафрла топка кон Петровски, шутира повторно. Исфрлаат гостите. Две добри шанси за Петровски. Уште една шанса. За жал. За жал. Не завршува во голот ова топка. Добар напад на Брегалница преку Борковиќ и Филиповски кој нафрли за Бојан Петровски, но везениот шутираше и одбрани. От уште еден удар. Останува 0:2. Ја бележим и првата посериозна шанса во второто полувреме за домашниот тим. Марковски овде ќе додава до Танасовски. Исфрла овој напред. Не комплицира. Во аут. Радков да видиме кој ќе бара напред. Илиев е таму.
Дарик успе, како што успевал порано, да се избори за топка, така е нов вели фаул судијата. Одлучи дека одбранбениот играч овде има предност, судијата досуди фаул. Ја прифати таквата одлука Илиев. Напред таму играч со број 2 Стојанов, но топката само до Атанасовски, кој веднаш додава до Анастасовски. Не турка напред, да видиме дали кинда со Денковски, но не стига топката до него. Фолиран овде при пробивот за да дојде до шанса еден од гостинските фудбалери. Од Раков кој признава, поточно одново влезене на Петровски. Топката кај гостите, ќе нафрлаат. Упатена кон Лиманов, таму доаѓа до него топката. Играат, 33-та минута, четвртото, прво, второто полувреме. 2:0 за екипата на Детонит. Јалов ја обиди на тимот на Брегалница. Имаше ли овде Дьон? Така е, гледа судијата. А, Демов. Одзема Денковски, солидно, веднаш до Ратков. Топка напред кон Илиев, да видиме. И судијата се решава да суди офсайд. Шути би мамо ти да би мутамо да да фреа един дам го. Да. Има ли надеж за домашни тим? Тоа е прашањето кое сега се го поставуваат.